Битола, мој роден крај, јас те сакам, за тебе пејам. Многу градови, села јас пројдов, како тебе мил за мене нигде не најдов. Битола, мој роден крај, јас те сакам, од срце знај. Битола, мој роден крај, јас те сакам, за тебе пејам. Уште како дете, по тебе одев бос. Јас не ја знам. По тебе пораснав, граде, јас не сум ти гост. Битола, мој роден крај, јас те сакам, од срце знај. Битола, мој роден крај, јас те сакам, за тебе пејам. Има ли кој, граде мој, збогум да ти рече да не заплаче? Битола, мој роден крај, јас те сакам, од срце знај. Битола, мој роден крај, јас те сакам, за тебе пејам. О, еве ти. Браво. Што ги имаш научено и другите строфи. Брависимо. Ние обично до втора строфа и тераш надаму. Да, да. Леле. Друга песна врзува, знаеш уште појако, ме викат лани на Староградска вечер во Битола, како гостин, друг некој бенд свири, јас да се качам неколку песни да испеам. Тие што планирав да ги пеам, дојде еден случаен гостин и ги испеа. И се што ќе пееш, ја и за Битола, ај Битола мој роден крај, рачунам дека ја знам. Ама проблемот е што сите некако, тие се збороите, ама сите некако си и кажуваат како ќе му дојде. Така, така. И само викам на тој позади што потпевнува, му викам, пеја и ти, оти јас ја немам пеено, да не нешто случајно. Сега јас терам по мое, тој по негово позади, се мешат текстоите, почнав јас да се бунам, јас знам поинаку, си викам, можда јас грешам. После провервам кај што имам читано, така е кој што мислев. Он си има друго одговор, кај него тој си го пее така, кај него тој си е во право. И нема врска. И се избунив, пепела сторив песната, си викам, сумо срамота, во Битола, битолчанец, ја изгреши, лом ја направи песната. Ама нема врска, бе, законот не фаќа, рековме, лабаво се посмеавме таму. Сега, пошто ме знаат од видеата со мајтап, со ова, со она, и му е окей, му е на луѓе, док ќе згрешам, да. Не е ништо страшно. Да си некој друг, можда ќе те фатат посериозно, ама вака не е страшно. А, што ќе викам? Ма да, искрено да кажам, малце луѓе го знаат, а знаат третава строфа. Малце воопшто не ја знам. Знаеш, дури пример химната на Македонија. Последната строфа многу ретко кој кога се изведвало, така, обично се изведва до негде и на настани на ова, на она, и луѓето толку му е запамтено. И кога дојде третата строфа, оп, малце треба да пееш. Збунка, да. Збунка. Чека да проверам како беше текстот. Да, да. Не ми одговара Тони Тетов, Пеј, јас затоа. по тебе ќе те пратам. Горите македонски Висока шумно ми е гора емоција. травата. Баш. А што ќе викав, иначе за Битола, мој роден крај, имаше тука една случка е од на времето, ама како анегдота ја кажуваат понатаму. Свирачи свиреле негде, вака лабаво му се родил на некој син, небитно, и му се свртил тој што бил татко: "За брат ми Никола една песна мора да направите." "За Никола песна да ми на..." И овие ни пет, ни шест. Никола, мој роден брат. До тебе сум роден, мене си ми мил, ајде, терај таму. Кеф е луѓето. Добро. Бидна работа, да шо. Може се прави. човекот. Па се прават комбинации. Да, бе, Битола, Никола, Може, тука е Јас негде. да ти кажам сега дека често се го правам тоа кога сум настрана од Македонија. Со Марко поготово си ставаме некои си без врска. Оти да не. Никој не те разбира. Он уствари свири македонска народна македонски музика свири во странство. Во странство, може да замислиш. Преа го. И никој не го разбира. Преа го. Никој не го разбира, тука И да си не го Сакаш разберат, караш, врниш само. Баш му е га. Преа го. Он е газда. Не, не. Што видиш пред тебе, за тоа пееш, буквално. Јас па ич не ми текна дека кога рече странство, после рече Ти мислиш македонска га свириш, ич не си врзав дека уствари може да свириш македонска таму. Кога дојде во Охрид требаше изгледа малце да ги повежба, да не ги Не, јас Видовнивно, education. Виж. Требаше, Не, требаше. странци да знаат музика покрај мене, ја научија, да ти кажам. Браво. Браво, ти си уствари Баш ми е добар амбасадор. Да, да, да. Тоа е многу не, битно. Не, нема поубав амбасадор А не од ти музика. амбасадор што си да тука. Да, да, да. Дефинитивно. Јас, ама имам приметено дека во Нема. странство Од музика и не од се спорт. замарат луѓето, како што реков преге. Само кај нас е битно која е песната, дали е српска, македонска, Так, так. кој што, дали е напиен човек или не. Во странство многу, многу, мене ми се случи на Иос, го кажувам често како остров, имам свирено поќе пати таму. Свирам во ресторан на море буквално и ми викат луѓето и свири ни нешто твое. Јас имам англиски песни, ама претежно ми се македонски. Тогаш мислам дека една-две имав само англиски, му викам, абе, македонски се, ако нема врска. И почнувам да пеам македонска песна моја, нити ме разбират, нити ја знаат песната, нити ништо, брат. И си мижам, си пеам, онака си викам, обично обрнувам внимание, ама се пошто не ме разбират, си викам, ај си терам, си мижам, си пеам, кревам глата, плачат луѓето внатре. Буквално пред тебе луѓе плачат сите, кој телефон изван, кој оној, дремиш ги гледаш. Браво. Балада некоја беше, не ти е јасно што се дешава, не те разбира, ама ја осеќат емоцијата, Тоа што веројатно. зборевме пред да се уклучиме, значи не е Скроз. битно виртуозноста и песниме колку што е битна емоција. Скроз. И застанувам насред песна, Така. ги гледам, плачат и му викам, што правите, знаеш? Продолжи, продолжи со Уште телефонот. некоја. Демек довршија песната, бе, што да продолжам, викам, вие не разбирате зашто плачите, ама многу емотивно беше. Викам, во ред, мислам, јас емотивна беше песната, ама како разбравте? Што разбравте ви, ама Изгледа ете. акордите. Не, тоа се осеќа, не. Тоа е емоцијата, луѓето Емоцијата, таму ја да, гледаат да. емоцијата и затоа е многу убаво што си таков амбасадор на македонска музика Добро, во има странство. влијание, свирењето, пеењето, говор на тело, Има. кога не може да те разберат, тоа не тоа ловат. Има, ама и имаме и па и многу наши во странство, има многу Да, да, Балканци. Се некој ќе му биде мило да чуе Е, тоа, нешто. Да. И не нешто има така. сегде, тоа е Има точно, многу. да. Ми се има десено во мало место, баш мало место, во Тенерифе, на ќош горе на југ. И зајди сонце, беа тераси, некој имаше таква тераса поширочка и тераси, ресторанчиња. И се наместив и зајди сонце. И шо, и викам, зајди сонце, зајди, зајди. Зајди, зајди. И инструменталка. И ти излегва Александар од таму. Так, од Битола. Свирам, свирам, и снимаат некои луѓе, втор, трет. И имаше еден пар се мотка цело време околу, па ќе дојде, па шуш, муш, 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 ќе си прозборат, па ќе, па шуш, муш, муш. И завршувам со песна и доаѓа дечко и вика: "Sorry, what's the name of the song?" И викам: "Зајди, зајди." И се врти и вика на жена: "Ти кажа дека е Зајди, зајди." Ти реков, бе. И жена вика: "Како бе? Ти кажа." Е, а вика се расправавме, вика свири, што ми вика Зајди, зајди, ја му викам нема шанси, значи нема теоретска, тука да ти ја свири Зајди, зајди, знаеш, Да, шансите се една у милион, ко, знаеш, си ја помешал, ко, знаеш, свири, ама не е таа, ко, знаеш, ко, слична мелодија имаат некои овие тука, Да, знаеш, сигурно има нешто, не може да е таа песна, да. Не може некој наш да биде. Се скаравме, вика, дека свиреше, дека таа не е таа, не можеме да веруваме дека некој свири Зајди, зајди на Тенерифе на такво место, на таква локација. Имаме битолчани, иначе, натаму шо одат често, така што затоа реков, имаш начекано некој битолчанец шо работат, шо функционират. Прејако е, брат. И стварно е јако да го чуеш то негде во светот, онака, да си ја домата, да си ја почувствуваш буквално. Коинциденција голема е. Голема коинциденција. Многу јако. Многу јако. Најмалку го очекуваш. Еден во милијарда. Шу, прејако, мене ми пушта другар од Малта, и ми пушта стори онака на Инстаграм, и моја песна, некој застанат на сред улица, трза една од моите песни, дремам вако си викам, каде до каде, тој да ти бил наш од Скопје или од кај беше, батето застанат и свирел, пример, не знам, магија, ова, она, нешто вртел и оп, моја песна и сега вика, ние така бевме збунети, и уште кога почна твојата и толку веќе го земам телефонот. Прејако. Тој си работел таму, си функционирал. И многу е јако кога ќе доживееш нешто такво во светот, така што убаво правиш, брат. Ме бендисва шо го слушам ова. Јас мислев со хармониката нешто тегни таму, нешто странско, аха. Нив да му свириш од нивната музика, не од нашата. Не, не, не. Ја му имам на тераси свирено наши стар низ ресторани. Ама имаме многу уба музика, бе, брат. Особено инструментална верзија. И странците се воодушевени. Јас многу пати имам добиено и поголем типс баш заради тоа што му свира музика што никогаш не ја слушнал. Прејако. И што најверојатно. И ме имам прашувам дали утре ќе дојдеш, као, да дојдеме пак да вечераме тука, као. Прејако, прејако, брат. Викам, нема да слушнам сега, вие до сега не сме били во Македонија, не сме слушнале, не сме планирале да одиме, као. Е, тоа е амбасадор, не ми кажуват онде по амбасадите седнати по фотељите, амбасадори. Не, јас тоа многу одамна ти го правам веќе и многу и пријатели ми има спомнато, као, зошто не земеш да се снимаш, као, кај нас барем у Македонија многу луѓе ќе бидат заинтересирани да видат, поготово реакциите се најинтересни од луѓето, знаеш. Најбитно е тоа после вакво, додека е песната како реагираат и после. Дефинитивно. Кога ќе се заинтересираат што е, како е муабет, кога ќе си направиш. Ќе ти велев, сега ќе имаш убави снимки од тука, ама јас ги расипав така што не знам колку ќе бидат убави, ама нема врска. Не, не, не. Во си е сега лабаво тука. Лабаво, лабаво. Ова, значи, ова пута 200 во живо се случува. Јако, јако. Многу, многу ситуации има такви, еден куп. Ја имам тефтери, си пишувам, да земи да ги читаш. Така, книга некоја ќе излези. Мислам, прејако. Многу се такви ситуации, кај што ти викам, од странци плачење до наши плачење, до неверување, до карање дека не е тоа, дека до идење од ресторан, станување дека не му се верува дека е тоа. Се дешаваше ги у ресторан, возрасни се, не знам од кај беа, и на Ѓурѓевдан. И доаѓа од ресторан, вика, седиме со сопругот во ресторан, и му викам, слушаш ли песна? Слушам. А вика, радио, а вика, нема шанси тука во ресторанот на радио да имаат пуштено песна, ако се вртиме, го бараме звучникот, знаеш. Нема звучникот. Кај е мелодија? А знаеме, знаеш. И станал од ресторанот, пристанал надвор, човеков. И ја пратил мелодијава. И те најде. Дојде ја најде, да. Прејако. Прејако. Мислам, многу имаше, многу. Имаше еден бугарин, дојде, вика, само што испаднав од банка, вика, уништен, вика, не знам што му се случило. И се сруши светот, вика, буквално. У Тенерифе исто. Испаѓа од банка, ме слуша. Кога се развесели човек. Заборави на сите проблеми. А тие се веселат и на нашата музика, македонско девојче, да, толка и разбираш. Прејако. Да, да, да. Буквално, на секунда се смени од на сите проблеми заборави. Е, тоа е балканското, брат, кога си го чуеш, кога те чукни, онака си викаш, што сака нека биде, тоа е. Прејако. Прејако. Затоа ги се префрлиме на свадбичиња, и знаеш да се секираш. Врти сучи. Ако ме подружите уште малце, Шо ќе се пола година ви давам. Толку ли? Рок. Ние веќе пола репертоар го спремивме, така да да видиме само кај. Ако посеиме уште малци ќе ви се приклучам. Синоќа со Марко посвиривме на скалички. Кај зори песна? Викам, уште една сакаш? Ајде. Кај ги? Прв пат вика ги слушам песни. Одига му викам, па не си свирал вакви песни со мене. Јас со него си имам репертоар друг. А нек на дојде на тарабука да тропа, му викам, чим сега со тарабука ќе си терам и други, му викам сега. Чим тарабука почна, готово. Почни бакшиш овака. Пляс! Да виш како поинаку е. Многу богат фолклор имаме ние, дефинитивно. Еднашка пребарував, налетав на антологија стара и тоа седмици, седум осмини народни песни, само што се наши регистрирани се со текстови, со музика во голем дел, со се аранжирани, околу 10 до 15 илјади седум осмини. А тие што не ги знаеме народни песни, така, исто опеани од народот со непознат автор, со тоа е веќе. Има многу, јас дедо ми го снимав години пред да почини, на два пати, и имам некои песни што не ги свири никој веќе одамна. Само не знам кој век ќе најдам време да ги обработам, ама еднаш некогаш ќе биди. Да. Кога, не знам. И сакам да ги снимам за да ги зачувам, да, да ги зачувам во тој контекст како што се оти го снимав со се кларинет. И ако успеам уште и кларинетот да го искористам негов, ќе биди за мерак, ама Браво. не знам, сега не памтам како е снимено, шо е, само знам дека се документирани. Сега како ќе ги направиме после ќе видиме. Дали сакате уште нешто да свирниме пред да бегаме, непробано, немислено? И, мислам, како и се досега, и да не сакате уште нешто да кажиме пред да бегаме, оти јас Па за кажување има многу, ама немаме толку време ние за кажување. Ќе си направиме уште еднаш. Завчера се деси ситуација, баш охридска песна. И, знаеш, луѓе знаат да си нарачаат некоја, ако знаеш. И пар беа, мислам, и вика, дали, вика, знаеш таа една охридска, како се викаше, Кате, три години, Кате, болен лежам, и викам, знам. Викам, не знам дали за таа мислиш, значи, викам, чекај, дали е таа? И пробам. Е, таа, таа, вика, таа. И завршиме, и Дали ја знаеш така како се викаше? Вика, абе, од кај ги знаеш, од кај знаеш, вика, вако. Прејако. Мене татко ми има кажувано, може го имам кажано претходно, не знам, ама вас ви го неам. Свиреле негде и иди, вика, братот нарачва, пример, 17 пати Македонио да ми ја исвирите. Ние се гледаме, вели, сите, цел век свириме. Која е таа се, пак дојде, пак пари осте 17 пати Македонио. Пак дојде, се гледаме сите, вика, никако, и му текна на некој од мен. Дај бе, запеј како е, и тој почнува. Оган го гори брез. Сите брезовци се во бендо, иначе. На никој не му текна дека е таа песната, пошто никој ги нема броено, ти после на секој има Оган го гори брезово, Македонио. Јордан со чета навлегол, Македонио. И се овој ги изброел колку се и ќе ми испеете 17 пати Македонио. Оди ти нека ти текни која е песната. А песната е баш од селото, од кај што се попотекло луѓето. Ти стоиш, мислиш, песната не се вика така, па 17 пати да не треба на Иди човеко, ти цел век свириш, рачунај 30 години свириш, појма немаш песната која си, вика, шо збора овој? Дедо ми веќе 60 свирел тогаш, си вика, и ни него не му текнало. Кој ги броел Македонио? Ама ете, има. Што сакате да направиме сега? Ајде, што сега ќе посвириме? Кажи нека, пак охридско ли нешто? Или нешто. Не може, бе, брат, шо било? Не мора, еве, друго нешто, народно нека друго. Шо да е, не, јас ќе ви грешам секако, така што. Сакаш љубовна, сакаш патриотска, сакаш нешто неодредено. Почни ти нешто, ние на него му се свртивме цело време. Ајде, како сакате, може. Пошто кај него се тоналитетите за тоа. Може и нешто. Без пејаш сме, затоа е малце попознато. Македонско. Ајде, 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 ајде. Ајде, прво што ти доаѓа на рака. За Вера некоја песна, за Вере. Ајде, ајде, ајде. Ајде, шо, не, или некоја друга ако сакате, мислам. Не, бе, ако некоја сакаш. Уба, како сакаш. Може. Ај, ова, ова, ова. Ајде, ајде. Земам тарабуката, јас, терајте ви. Добро, бе. Ајде, може, па, може, да. За спомена малце, да не биде сите песни со едно. Ајде. Да видиме, само малце репрезентираш и ударни таленти. Катастрофа туку, ај. Ај, можеш да почнеш ти, Виктор. Што да почнам? Да влеземе ние у ритмов. Не, бе, јас да почнам, јас ќе го изљувкам, чекај да си го истегнам кабел овака малце. Ете вака, ете го, ти го носи. Дај ни го ритмот. Втора болест, леле, прва болест, прва болест, битолски ме јани. Прва болест, битолски ме јани. Втора болест, леле, втора болест, втора болест, леле, тујна ќе одам. Втора болест, леле, тујна ќе одам. Трета болест, леле, трета болест, трета болест, леле, умирам по тебе. Трета болест, леле, умирам по тебе. Арно испадна, не е лош, малце не знаев кај завршва, ама не е страшно. Добро, мислам, можеш да повториме, не лажи, лажи, вере, али Абе, многу време ќе земе од емисија. Многу лажење ќе му дојде на верето, да не си играм играчки. Не, не, ама ти било и за тарабука. Видиш, помалце, јас сум несуден тапанџија, брат. Се од дете бев изгорен тапанџија да видам. Ти треба да почнеш со нас изгледа се дружиш. Тарабуката ја зедов кога бевме Истанбул, кога побарав жената. Ви треба? Да, треба, треба и ќе Не, бе, два пати, брат. Не, имам исто тарабука. Не знаеш колку сум изгорен. Јас ја зедов. Не е моја, од Илија поздрав и до него. Од Истанбул си ја зедов, ти кажам право. Браво. И од секогаш сум бил мерак, сакав и тапан да клам овде, ама се зафатив со снимање, со други работи, некако ќе биде и то. И сега нема песна да седнам да снимам да не ја клам тарабуката. Значи, позадина негде ништо, малце, малце, ама јас си се тропнам. Аха. Нешто да има малце, да се тропни. Прејако. Ви го направивте мераго, ти кажам право. Шубаво испадна ова на крајот. Исто, исто. И се ќе испадни дека и тапанџија ќе видам уште малце, ама А може ти си бил роден тапанар, па не си знаел. Не можеш да знаеш, не можеш да знаеш. Битола, ако му треба некој тарабукаш да ти се јави. Ќути, ќути, уште то ми треба во животот. Еј, убаво направивте што ми дојдовте, ви кажам право, малце одвај ме најдовте тука во гетото, ама добре, добре. Не е страшно да имате приказни за кажување. Тенерифе ваму таму и на Бајро горе, над гетото негде се качивме. И така ќе ме праша, кај се има свирено, Тенерифе и на Бајро. И на Бајро има свирено. И првото прашање ќе биде во клубчето? Оти имат клубче на Бајро да поздравиме. И така, фала ви што ми дојдовте, убаво направивте. Добро те најдовме и тебе. Фала. Исто на приликата. Пак да ми дојдите. Многу ми е мерак што ми пиша, брат, и што се говоривме и што направивме ова да функционира, и то брзински, да не речам. Да, баш беше брзински ова. И јас да ти кажам, тому викам, да се сите вака, ќе види за мерак. Оти обично дур се јават, дур сега, после ти реков, па можам, па не можам. Па сега ми вика четврток може, може, реков, па фризерот исто ми откажал, па прејако. Педикирот, па мадикирот, па Среќа немаме фризери ние. Да, ние ништо не бидеме по тие работи. Може треба да почнеме. Полабаво од ова лабаво нема, тоа е. Најлабаво, лабаво направи. Дури не ни очекуваше, ни ја не очекував. Скроз. Браво, фала, фала за друштвото. Фала ви што ми дојдовте. И, дечки, фала ви на што не гледавте. Мислам дека ви бевме лабаво, лабаво скроз. И се надевам дека пак ќе ни дојдете наредна епизода. Толку од нас, поздрав, имајте убав ден. На, знае кај да ја најдете. Поздрав од нас. Тоа да не го заборавиме. Значи, моментално се Охрид дечките. Да. Ако случајно не знаете кај да ги најдите, распрашајте се. Чаршија, нема да не утне. Ќе го чуете звукот на лажи вере негде во позадина. Така. Тоа е тоа, толку од нас, поздрав, имајте убав ден.